Пала на сите. Кој што спомна Дара, ќе збориме малце за State Management, што сигурен сум дека на сите ви е најмилената тема за зборење во Development. Реално темава на Дара му ја спомнав уште пред некои си години и пол, кога уште однака Зуштан беше нешто што многу малце луѓе го знаја. Од тогаш навака све однака се договараме да околу почнеме муаветов, ама ете, тек денеска збориме. Така да добар дел од вас се надавам дека и би били упознаени со истиот. Ама се надавам исто така дека ќе има дел од вас кои што ќе биде нешто ново за вас. Како што спомна Даре, јас сум Димитар Делев, девелопер сум од 2014 професионално. Око примерно на среќа или на жалост, зависи кога се гледа тоа, со реакција имам занимавано. И око до сега на Бирџес имам зборено еднаш ка преходно и уште пар пати на некои други конференции кога Бирен Коут или Девкон на Кинен Карта што го имат организирано. Али да почнеме со темата за која што сме тука. Прва работа е дека треба да се дефинира во лајбрери како се вика. Многу луѓе го викаат Zustand заради тоа начин на кој што се пишува и како што ние ги изговараме работите во нашиот јазик, но реалноста е дека коренот на зборот е во германски, самиот креатор на истата го нарекува лајбрерито Zustand со германското С, што преводу значи state, така да многу self-explanatory име има. Најосновната работа околу него е дека треба да биде лесна алатка која што ќе ни помогне околу State Management и излезена во периодот каде што другите алатки што ги имавме на репертуар беа со многу повеќе boilerplating, со многу комплексни сетапи, што не значи дека се лоши, но повеќе беа апликативни кон поголеми апликации, додека Zustand е многу пофлексибилен во тој аспект. Паралелно излегува нормално урокот година денес со излегувањето на Hooks и се базира на нив. И мислам дека додава момент на леснотија во користење и се разбира зависно од како се работи на проектите, чистотја на код. Едно од неколкуте бенефиции на користење на Zustand во спорува со некои други лајбрери е решавање на неколку од овие common issues што се дешаваат со React како лајбрери или со State Management системи што постојат таму. Као, например, Zombie Child системот кој има ситуација каде што parentот пропраќа props према своите children, додека самиот child исто така му е мапирано некој проп и има разлика помеѓу резултатите од двете страни поради моментот на stale state. Исто така со mixed renderer, доколку некој работел, го има моментот на компоненти каде што доколку се мапира контекст према нив, можна е да се губи истиот и настануваат проблеми при рендеринг од ерори до false data на екран, што не е моментално current. Главната работа со било која алатка што ја користиме во development е да одлучиме зошто да ја искористиме таа, не нешто друго. Затоа што за JavaScript општо има исто толку лајбрери колку што има зборови. Сигурен сум дека многу имаат играно играта око со гуглање на зборови и дали постои соодветно лајбрери за истиот. Али главните моментално, релативно моментално да кажеме, кои што би биле конкуренти на тоа, би биле Redux и алтернативите, и Jotai и RecoIL, кои што се малце по-нови, по-експериментални. Redux од една страна е многу сроден со Zustand, од аспектот дека и двете се базираат на Flux архитектурата на размислување, еднонасочно течение на податоци, но тука завршува многу од споредбата помеѓу двете, затоа што
Redux бара многу поголем сетап. Порано тоа го проголтувавме заради тоа што едноставно беше најдобрата алатка што имавме во моментот, но како што се модернизираат алатките што ги добиваме, исто така самиот тој бойлерплейтинг, мапирање на дата према child компоненти и мапирање на диспачови конакции и слично, да не правиме мувет за асинк работење со Redux, стануваат се попроблематични и попроблематични. Jotay и Recoil од друга страна се тотално друг аспект на пристапување кон state management, каде што наместо да составаме стор некаков, каде што ја имаме целината од таа гранка од апликацијата наша, овдека создаваме нешто што се нарекуваат атоми, што значи дека можеме да составаме мали елементи што понатака ќе ги компонираме во нашите компоненти зависно од нашите потреби. Така да ако не сте ги користиле овие лајбрери, нарочито Jotay заради тоа што е тоа од истиот креатор као Zustand, па морам да го проповедам малце сега, али треба да ги пробате, мислам дека ќе уживате и во нив. Али тоа е муавец за друг пат. Така да навлеземе едноставно во како го ставаме во користење Zustand. Као било која друга лајбрери немаме око некоја голема филозофија околу инсталирањето, едноставно само го инсталираме као пакет према преку пакет менеджментот кој што го преферирате, дали Yarn, дали NPM. Но најбитниот момент е како сетираме око дел од нашиот стейт. Убавината за Zustand е дека можеме да креираме онолку сторови колку што ни се потребни и после тоа доколку сакаме да ги цепкаме или доколку сакаме едноставно да ако имаме неколку поглобални па така дали да ги користиме, али основната идеја е дека со помош на create функцијата што ни од Zustand ако со помош на callback функцијата враќаме објект што ќе ни биде нашиот state. Во него ќе ги декларираме и нашите data pointи како што во случај се мечките и нашите методи што ќе бидат некои функции кои што можеме да ги сетираме. Една додатна работа е дека set не е единствениот метод, дека што го имаме исто така имаме и get опцијата доколку сакаме да правиме конкретни манипулации со заземање на моментални делови од стейтот што не ни се пропратени во callbackот. Самиот момент на како датата што ја чуваме во нашите Zustand сторови ја користиме со тоа што байндингот на компонентите за разлика од Redux каде што мораме да правиме некаков врапер на околу апликацијата или со контекст исто така да правиме контексти во делови од апликација, одека едноставно го импортираме со одветниот стор локално затоа што е hook based и ја повикуваме функцијата што имаме таму декларирано и можеме да пристапиме околу до податоците што ни се таму. Тоа значи дека можеме да го земеме целиот стейт што ни се наоѓа таму. Но исто така тоа се повлекува дека нашата компонента ќе зависи од целиот стейт во врска со ререндеринг и слично, или можеме да мапираме конкретни делови од самиот стейт, како во долниот пример, каде што нашата компонента што ја таму инвокаме, каде што нема да се ререндерира, доколку други аспекти ќе се сменат во самиот стор. И наредна работа за да се комплетира како toolkit за да може да се користи во реална апликација како работиме со асинхрон. Било кој што има работено со Redux може да посведочи нарочно во раните денови на Redux колку забавно беше да се користи Tunk или некој друг middleware за да можеме уопште да правиме асинхрони действија во нашите апликации. Убавата работа со Zustand е дека функциите, самиот стор, тоа што го креираме, е способен за хендлање на асинхрони акции и можеме во нашите функции што ги декларираме таму да го правиме соодветното, каде што ќе ги ауитаме податоците од серверот и ги парсаме за накрај да ги сетираме во нашиот стейт. И последна работа што би ја спомнал пред мало демо да направиме, е дека Zustand затоа што е
hook based и начин на кој што е креиран, кој многу добро игра со доста други алатки кои што помагаат при state management. Едно од најпопуларните на темата е React Query. Или исто така, исто ово важи и со Apollo Query, ако веќе работите со GraphQL API, каде што во резолуцијата на самото квери што го имате мапирано, можете на onSuccess методот од React Query да го повикате мапирањето према зуштен и датата да ви живе во state. Се разбира доколку не сакате да го користите кешингот што го има React Query. Така да може да се пребациме на демо муаветот. Добро. Да пробаваме сега нешто вака. Овдека имам искуцана една малецка to-do апликација и знам дека не е нешто иновативно овака да со to-do апликација се презентира state management, но basically ги покрива поеќето use case-ови што ги имаме во било кој software development. Така да самите вјуани се веќе напишани и ако имам овдека направено едно фајлче што ми е стор, каде што имам само декларирано неколку типови и неколку методи што ќе ги искористиме за апдейтирање на тудуата и слично. Прва работа што треба да направиме е да го креираме сторот како што спомнавме и за тоа го импортираме самиот create метод од Zustand. Кој што рековме, тоа не е функција што прима како параметар callback, што има set метод што ќе го користиме за повеќе работи. И како повратна информација прима објект што ќе ни биде целиот стејот објект. Тука се малце имам помош нормално затоа што ги имам декларирано веќе типовите. Имаме to-do што ќе ги користиме за да ни биде датата што ќе ја прикажуваме. Некаков new to-do кој што ќе ни биде стрингче. И тука можеме да почнеме да ги сетираме околу методите што ќе ги користиме, можеме да почнеме како за почеток со set todos, remove todos како основни ствари што би ги правиле. Веќе значи имаме тука креирана стори, можеме да почнеме да го користиме, така да чисто за рендерирање овдека наместо да имаме празен аре, можеме да го импортираме тој стор. Наверотно ќе треба и да го експортирам првено, ама... И тука кога го имаме импортирано, све што треба да направиме за да го аксесуваме е да ја повикаме како функција и ќе го земеме како целина. Од него можеме да си деструктурираме сега све што ни треба. Прва работа што би ни требало се to-dos, за да имаме листата. Бидејќи натака, други работи ќе ги правиме попослем, можеме да се пренасочиме на делот на креирање на самите to-dos. Каде што во оваа компонента исто го импортираме сторот. И тука можеме да си ги почнеме да си ги користиме value-то што би ни било за самиот импот, што го викавме new to do.
update set to do's за да го сетираме истото и set new to do за стрингот да го апдейтираме. Тоа ќе треба да го додаваме сега на кратко. Као било која React компонента, овдека преку ивентот можеме да ја земеме вредноста и да ја сетираме на set new to do. Додека на батонот кој ќе кликнеме ед, можеме на on click да го додадеме тоа туду. Исто така понатака можеме око овдека да ги да додадеме уште неколку други методи, само се ќе препишувам нормално за да не трошиме премногу време. Пардон, малце сега се исповртав. Каде што тука update to do's можеме да го искористиме со тоа што на него му сетираме исто така ID-то на вредноста и новата todo.txt што го имаме тука. И во принцип сега кога имаме овој сетер за todo's можеме да ги бришеме, можеме да ги апдейтираме и овој додаваме. Ова беше овака. Се извинувам. Надежно не утнав нешто. Нешто утиња. Ајде да не се срамам додатно, ќе направиме овака. Ајде, па ете зашто не ми се апдейтирало цело време, не го рануам девот. И тука можеме да ги додаваме истите и да ги менуваме по потреба. На крајот самата листа ни изгледа овака, каде што ги мапираме самите todo's, input checkbox-от ја бајндаме вредноста на што ни е делот објектот во todo's, тогол за дали сакаме да ги чекираме или не, ни ја менува вредноста на истиот, така да контролиран input станува. Самиот input ни е со update todo функцијата за да ја апдейтираме вредноста според ID. И remove може да ни го избриши истиот од листата.
To je to. Ok. Малце боље можеше демото да помена, ама се извинјавам. Кодирање на сцена е cursed activity, секогаш има проблеми. Имаме ли прашања? Нема батерија. Во примерот имаше мечки. Дали е тајпо за пива и зашто не? Не, бидејќи слоганот на Зуштант е дека it's the bare necessities of state. Па целиот different kind of pun. Да. Целото library се врти околу панс, околу мечки, па заради тоа. Друго прашање? Кај редакс го слушна? Да го повторам чисто за на стрим. Да. Втори го ти прашање. Океј, муабетот е за со редакс дека треба стето да биде имјутабл и дали овдека исто. Значи, Зуштант се базира исто така на флукс архитектурата, така да методологијата е иста, така да што треба да биде имјутабл. Дури и кога го сетираме стетот око во Зуштант, самиот сетар мора да го прими целиот нов стет, доколку не, онда ќе ги пребриши работите што не сме ги дефинираме. Затоа најчесто се користат спред оператори. Исто така, едно од лајбрерите што многу добро игра со Зуштант е Имер, која што ни овозможува уште повеќе да навлеземе во моментот на имјутабилити и исто така да го расчистим малце кодот, да можеме да само ги апдейтираме вредностите што ги сакаме, доека да не се замараме со статокот, со стетот. Окей. Okay. Извинете што ве малтретирам, а нема wireless. Андреј Следен си. Здраво, здраво. Ке можеш ли да ги потенцираш предностите на Зуштант према вградениот хук на React Use Context? Малку... Окей. Okay. Да. Со контекст мора да се користи провайдер за да го врапуваш делот од апликацијата што сакаш да го провайдаш, додека овдека можеш да го импортираш ова како било кој хук што го користиш, додека стетот и персиста заради инстанцирањето на сторот. Друга работа е дека контекстот повторно најчесто се користи спиринли каде што на почетното ниво во гранката се декларира или едноставно е врапувана целата апликација, па после натака повторно има момент на проб дрилинг или ако онај бескрајниот момент на пасување на дата надоле по children-и за да добиат све, нели можеме исто така и да го аксесуваме директно, а додека овдека отворените се портите да можеш колку пати сакаш каде сакаш да импортираш било кој стор, зависно како ти е потребата. Ти благодарам. Здраво, ти благодарам за презентацијата. Моето прашање е едноставно, дали е стрикно за React или е фреймворк агностик? Стрикно е за React колку што не. Ете, видиш ме поправа Дара. За... Ето, значи не е стрикно за React, моја грешка е таа, може да се користи со други лајбрери. Чисто за addition, пошто му го зајбав прашањето. Да, можете, не е толку едноставно затоа што е React Primary, барем по Developer Experience-от, меѓутоа, нака можете да го користите каде ја сакате. Друго прашање? Здраво. Видовме тука дека... Видовме тука дека креираше сега еден стор. Дали кога се импортира, да речеме, Зуштант во некоја компонента се импортират сите сторови кои што ги имаш дефинирано или не. Само го импортираш тој стор што го импортираш и исто така ти бираш кој дел од тој стор го мапираш. Така да доколку ти треба само едно property од целиот стор и не сакаш онака кога ќе се апдейтира нешто друго да ти се дешава додатни рендеринг проблеми, едноставно мапирај го само едното property и онда ќе го имаш едното property мапирано тука. Океј, фала. Тоа многу помага со моментот на око конкуренци помеѓу компоненти. Уште некое прашање?
фала ти на презентацијата прво. Сакам да те прашам. Повлеско малце. Океј, таман сме сега. Едното прашање е дали кога од use context, кога користиме use context, стејтот што се користи, пропертија што се користат во секој компонент, кога се прави мала измена, се прави ререндер на секој компонент. Дали со зустен е така? Да, значи секој пат кога ќе се апдетираат податоците што ги имаш мапирано, ќе се случи ререндеринг. Се работата дека не земаш целиот стор ако не сакаш, како што спомнавме во претходното прашање, така да до некаде контролираш во таков аспект за каков ќе ти биде ререндерингот, но го има моментот дека да, ќе се ререндерира секој по тоа проверти која ќе се апдетира. Доколку имаш проблем со колку пати ти се ререндерира компонентата, дури кога вистински ништо не се сменило, едноставно на тебе оставено тоа со use effect или на некој друг начин да го менеджираш, за да не ти се случува тие непотребни ререндери. И разликата со Redux, освен тоа што е го поедноставува кодот и пристапот на пренос на state management, дали има нека друга предност, зуштен, користење до зуштен? Најголемата предност е тоа дека е многу поинтуитивен и дека нема boilerplate-инг и такви работи. Lightweight е и добро игра со други алатки што можеш да ги имаш. Додека панданот нели не е за оваков тип на state management, на flux-based state management, Redux. Redux е многу по-heavily involved со провайдери, со мапирање на диспетчови и со така далје. Овдека едноставно сетираш стор, имаш оваква функција во него методички и тераш. Леснотијата на користењето basically е едно ниво на тоа нека користење локално use state во многу од ситуациите. Хвала ти. Океј, okay. Прашање веќе немаме, предпоставам, така? За тестирање. Океј, предноста на тоа дека самиот стор ни е еден објект и имаме функции што ги користиме како акции или како методи за хендлање на промените на датата и така далје, тоа значи дека исто како во примерот од демото што се обидов да го представам барам, можам самите функции да ги одвојам како basically higher order функции што можам како unity да ги тестирам. И тоа ќе ми олесни да ако сите тие методи знам што ми е инпутот, знам што ми е аутпутот, пишувам една кратка функција за него и точно знам што се случа. Сторот како целина од друга страна најчесто полесно е да го тестираш у склоп на во смислу на датата од сторот, да ја тестираш склоп на компонентата каде што го применуваш, заради тоа што датата е битна за како ја користиш, не за што е.